Граѓаните на општина Делчево мрднаа со прст и активно се вклучија во работната акција Еко пикник. Истата подразбира реконструкција на излетничкото место Свети Ѓоргија, како и еколошка акција на самото место. Акцијата траеше три дена, се започна со изработка на нов летниковец, односно бетонирање и поставување на метални држачи. Следниот ден се продолжи со поставување на дрвената конструкција, а третиот ден околу 50-тина делчевчани придонесоа во обновување на постоечката опрема, чистење на дивите депонии, финализирање на новиот летниковец и доизработка на клупи и маси. На овој начин, преку акцијата Еко пикник, уште еднаш се докажа дека соработката со институциите е возможна и дека со желба, ентузијазам и проактивност може да се случат посакуваните промени. Ние, како невладина организација КАМ од Делчево, очекуваме да продолжи ентузијазмот на граѓаните за промена на нештата, но исто така очекуваме совесно и грижливо да се одржуваат општите добра. Оваа акција беше поддржана од страна на НВО ХАМ од Делчево во рамки на иницијативата Мрдни со прст во соработка со Локален младински совет на Делчево. Истата има за цел да ја подигне јавната свест за различните можности кои се во доменот на секој поединец, како и да се понудат идеи во кои граѓаните можат да се вклучат индивидуално, но и колективно.